изобразувањето и почитувањето на светите икони е дар кој што сме го добиле од воплотувањето во тело на нашиот Господ и Бог Спасител Господ Исус Христос. Икона, лик, слика или представа е свет лик, света слика во две димензии, која го представува Господ Исус Христос, Пресвета Богородица или светите, кои можеме да ги насликаме заради тоа што имале тело, а на кои се поклонуваме или ги почитуваме според началото. Честа дадена на иконата преминува на оној кој е насликан на иконата. Како сликовна представа, иконата може да има историски, естетски, археолошки карактеристики, но таа не припаѓа толку на сакралната уметност, колку на богослужението на црквата, заедно со Светото Писмо и светите тајни. Таа не е некој украс, табло или фигуративно представување, туку визуелно соопштување на невидливата божествена стварност, манифестирани во времето и просторот. Затоа, визуелната контемплација има иста вредност за примање на тајната Божја, откриена во историјата на спасението, како и устното исповедување или напишаната порака. Значи, светата слика не може ниту да се разбере, ниту да се објасни надвор од црквата и нејзиниот живот. Длабокото почитување на иконите, на Христос, Богородица, ангелите и светителите е догмат на христијанската вера, изложен на Седмиот Вселенски собор. Таа потекнува од основниот догмат на црквата. Незиното исповедање на Бога кој стана човек. Неговата слика е сведоштво на неговото вистинско, а не приведно овоплотување. Затоа со право иконата често се нарекува богословие во слика. Тоа е она што црквата го изразува во својата литургија преку стихирите и каноните. Оттука е разбирливо што незината содржина и смисла се дел од учењето на богословието, исто како и учењето на Светото Писмо. Светата уметност на иконописот на Источната православна црква е свештена и литургиска уметност, како и сите црковни уметности, кои имаат духовна цел и смисла. Цел на овие свештени уметности не е едноставно украсување на храмот со живописот, за тој да биде пријатен за неговите посетители, туку за да ги вознесат во таинствениот свет на верата преку духовната лествица, која заскалила ги има свештените уметности. Оттаму делата на црковната уметност во Источната црква се всушност толкувања и објаснувања на Божественото откровение. Литургиската икона има теолошка смисла. Таа не е, како што претходно кажавме, слика која се изобразува заради угодување на окото или поедоставно за да не подсетува на светите личности, како што е случај со сликите што ги имаме, за да не подсетуваат на саканите. Таа се слика на таков начин за да не воздигне од овој трулежен свет и да ни помогне да го помирисаме оној нов миомирис на Царството Божие. Затоа, таа нема никаква сличност со сликите кои на телесен начин представуваат некакви лица, па дури тие да се и светителски, како што тоа е случај со религиската уметност на Запад. Во литургиската икона, светите лица се сликаат во нетрулежноста. Почитувањето и поклонувањето пред светите икони не значи почитување и поклонување на дрвото и на боите, односно на материјата. Тоа значи почитување и поклонување на ликот кој што е изобразен на тој материјал, односно на праволикот нашиот Господ Бог.
за потребата и големината на иконата, надпишаниот збор, кој представувал сенка на она што иде, светите отци говореле. Тоа што го чувме да се говори, го видовме, притоа давајки благослов за сликање на иконите. Свети Јован Дамаскин, преку тоа што има пред себе лик кој може да го види и целива, ја истакнува и големината на новиот над стариот завет со зборовите. Го наблюдувам подобието на Бога, како што го виде Јаков, но поинаку, на различен начин, зашто тој со бестелесни очи на духот гледаше бестелесен лик како праслика на еднината. Додека јас го гледам она што го запалува споменот за оној кој дојде во тело. Тогаш пророците духовно ги замислувале прасликите што ја откриваат еднината. Сега човекот ја гледа со телесни очи остварувањето на нивната објава овопотениот Бог. Свети Јован Евангелистот тоа силно го изразува со зборовите. Она што беше на почетокот, она што чувме, она што видовме со своји очи и допревме со своји раце. Па затоа по ова објава на Синот Божи во тело, сега можеме да ги прикажеме и пророците и патриарсите од Стариот Завет, како сведоци на веќе искупениот човечки род преку неговата крв. Ликовите на овие луѓе, како и оние на новозаветните светии, не можат веќе да не одвечат кон идолопоклонство, бидејќи ние сега го познавме ликот на Бога во човекот, и тој лик сега ни го јавува споменот за него. Свети Јован Дамаскин во своите апологетски слова против иконоборците вели: «И на вистина, ако ние би направиле слика, икона, на невидливиот Бог, би сгрешиле, бидејќи не е можно да се изобрази она што е бестелесно и без облик, невидливо и неопишливо. Ако пак правиме слики, икони на луѓе и ги сметаме за богови и како на богови им служиме, навистина безбожно постапуваме. Меѓутоа, ние ништо од тоа не правиме, бидејќи не е грев ако ја сликаме иконата на Бога, кој се воплотил и телесно се јавил на земјата и на себе си ја прими природата и тежината и бојата на телото. Тоа е само израз на нашата желба да го видиме неговиот лик. Апостол Павле вели: „Сега гледаме како во огледало“, а иконата и е огледало прикладно на тежината на нашето тело. Бидејќи по зборовите на Божествениот Григорий, колку и да се труди, умот не е во состојба да излезе од телесноста. Свети Теодор Студит во своето писмо до Платон, неговиот духовен отец, за почитување на иконите пишува: „Свети Дионисий вели дека вистината се покажува во подобие, праволикот во слика, икона. Секое од нив си личи во се, освен во суштината“. Така, кој се поклонува на иконата, се поклонува на оној кого иконата верно го покажува, бидејќи тој не се поклонува на суштината на иконата, туку на оној кој е наслика на неа, и со тоа поклонувањето на иконата не го дели од поклонувањето на архетипот кој е идентичен со изобразеното. Заради тоа, Свети Василий Велики вели: „За цар се нарекува и сликата на царот, па сепак не постојат два цара“. Бидејќи со тоа не се дели ни силата, ни славата на царот, бидејќи како што е едно господство и власт Божја, кои со нас владеат, така и славословието кое ние на Бога му го вознесуваме е едно, бидејќи честа на иконата преминува на праволикот. Ако тогаш честа која се одава на иконата преминува на праволикот, тогаш почесното поклонување не е различно за едното и за другото, туку е едно и исто, како што е еден и ист праволикот на кого се одава поклонувањето на иконата. Ние не се поклонуваме на суштината на иконата, туку на ипостаста Христова. Материјата не партиципира во однос на Христа, на кого се поклонуваме на сликата. Таа е одвоена од него,
иако на неја се отсликува. Ова е слично со примерот на огледалото, бидејќи и во огледалото се отсликува лицето на оној кој се огледува, но суштината на ликот останува надвор од материјата на огледалото. И кога човекот би сакал да го бакне својот лик во огледалото, тој не би се поклонил на материјата, бидејќи не пристапил заради неа кон огледалото, туку заради својот изобразен лик во него. Но штом ќе се оддалечи од огледалото, заедно со него ќе се оддалечи неговата изобразба во огледалото, бидејќи нема ништо заедничко со материјата на огледалото. Такво нешто бива исто и со материјата на иконата. Кога ќе се изгуби или уништи ликот кој што бил на неа видлив и на кого се однесувало поклонувањето, тогаш материјата останува без поклонување, бидејќи во ништо не заедничари со дотичниот лик. Отците од Седмиот Вселенски собор ова вака го формулирале. Колку почесто со помош на икони, тие, Христос, Богородица, светители, биваат предмет на нашето созерцание, толку повеќе ќе се здобиваат со љубов и оние кои ги подражуваат и ќе им одават почитување и поклонување, но никако и вистинско служење, кое според нашата вера му прилега единствено на Божјата природа. Бидејќи честа која се одава на иконата, ликот, се однесува на незиниот оригинал, праволик, и при тоа, кој се поклонува на иконата, се поклонува на ипостаста на оној кој е изобразен на неа. Православната икона има важна улога во животот на црквата, улога која за мнозина е тешко прифатлива. Прашањето за иконата и црковната уметност е прашање на верата и за тоа нема подобро изразено свидетелство од иконата. Токму таа го содржи сведоштвото за воспоставената полнота на откровението, за единството на зборот и образот, објавено во ликот на Исуса Христа. Токму таа го покажува единството на верата, животот и творештвото, разединето не само во западните вероисповести, отпаднете од црквата, туку често и во самото православие. И бидејќи иконата и припаге на древната црква, тоа значи дека таа ја носи и верата на таа црква, тоест токму она што Западот го беше нарушил. Да се прифати иконата, значи да се прифати сето она што таа го носи, сето она што таа сведочи, тоест да се влезе во вистинското единство на црквата. Преку иконите ние правиме прикажување на славата на Бога и неговите светии, за да се охрабриме во доброто, да го избегнеме порокот и да ги спасиме нашите души. Традицијата за правење икони постоела уште од времето на апостолската проповед. Ова суштествено припаѓање на сликата на христијанството објаснува зошто таа се појавува во црквата и зошто како нешто само по себе се разбира. Тивко го зазема местото што и припаѓа, покрај забраната од Стариот Завет и релативното спротиставување. Низ вековите никој не остана рамнодушен кон неа, а и денеска се кристализира и открива незината вистинска длабина, која, ако се земе во предвид дека потекнува од Бога и неговите енергии, ќе ни остане на дел до крај на светот да ја откриваме, разбираме и почитуваме, се додека еден ден не престанеме нештата да ги гледаме како во огледало и нејасно, туку јасно и лице в лице, според зборовите на апостолот Павле. За крај, да имаме појасна дефиниција за тоа што е икона, ги цитираме зборовите на отец Пав Флоренски. Иконата е истовремено и неместно видение, и не е сосема тоа, таа е линијата која го обцртува видението. Видението не е икона, тоа е реално само по себе, но иконата, која се совпаѓа со духовниот образ, одвоена од образот, сама по себе, одвоена од него, не е ни образ, ни икона, а миштица. Така прозорецот е прозорец,
Но доколку зад него се простира област на светлината, тогаш и самиот прозорец, што ни дава светлина, е светлина. Не слично на светлината. Не се сврзува во субјективна асоцијација со субјективно мислечката представа за светлината, туку е самата светлина во незината онтолошка самоидентичност. Таа светлина не делива по себе и не оделива од сонцето што свети во надворешното пространство, а само по себе, т.е. во односите со светлоста, вон својата функција, прозорецот е недејствен, мртов и не е прозорец, одвоено од светлината, тој е дрво и стакло. Иконата е прозорец кон Царството Небесно. И затоа секое наше гледање во светите икони не значи едно исто и повторно гледање, туку секогаш тоа представува едно ново и повторно ново гледање во Царството Небесно.